ми вика, ја ќе те бранам. Ме фаќа за рака и ми вика, ја ќе те бранам про боно, гратис. Вика, јас сум адвокат и така делуеше деловно, мислам. Викам, од шо ќе ме браниш? Па вика, сега, вика, прочитав на сите портали, вика, си изгазил полицаец. Колко сум изгазил? Вика, па полицаец изгазил. Јас ева го гледам, викам, не знаев за ова со колегава, знаеш, немав уште прочитано на ова на порталиве. Овој кој ме сретна. Викам, полицаец неам згазано, освен овие што се легнати полицајци, ама тие може да се гасат, за тоа се стаени. А викам, башка, викам, неам, ако добро се сеќавам, 3 дена неам запалено кола, викам, некоја грешка, викам, имат. Не, вика, како грешка, вика, убаво прочитав, ти си, вика, Сашо Глумецот. Да, викам, али полицаец неам згазено, како се... И сега се доведуваш у ситуација, зона сумрека, овој те убедува дека нешто си направил, што знаеш дека не си направил, ама па ти ја става бувата у глава да се преиспиташ, чекај да не, ја нешто да не сум заборел, да не сум се привремено, да не сум астрално, да не сум се проектирал некоја друга димензија, па тамо сум го направил тоа, па сум се вратил оваа, па не се сеќам што сум направил. И така го гледам и викам, не, викам, јако човекот може добри намери имаше, знаеш, онака позитивен беше кон мене. Ама му викам, не бе, викам, човек, некоја грешка, викам, мора да е, викам, неам згазано полицаец. А од друга страна па си викам, па бутала да не ми мести некоја прича, да не ми монтира некоја, и тоа ми се појде, значи, како и да земеш, паранојата фаќа у моментот кој ќе ти каже некој така. Не си. Да оставиме тоа чисто некака анекдота го кажав, што ми се случи. Инаку ја користам оваа прилика да се приклучам на бојкотот на маркетите и мислам дека секој граѓанин, секој од нас мора тоа да го направи и треба да покаже солидарност кон сите останати. Може он има милиони у банка, може нема проблем да влезе у Веро и да купи, не знам, најскуп лосос, курсе тресе и овој и такви работи, но мислам дека крајно време е сите ние како граѓани, како народ да покажеме солидарност еден кон друг, затоа што повеќето луѓе во Македонија се страотно допрени, така да кажам, од алчноста на трговците и на прекупците, особено трговците кои што се главни, кои што ги водат, кои што се сопственици на големите маркети. На ова лудило со цени мора да му се стави крај. Пак ја кажам, овој бојкот на граѓаните, мислам дека не е доволно само да биде во петок, но еве за почеток е добро. Не знам кој го организира, дали е тоа некоја граѓанска опција, не е битно, не ќе да се политизира оваа работа, би било глупаво да се политизира, затоа што се работи за нешто сосема друго. Не велам дека нема и тука политика, само ќе ви кажам, пошто они многу често ја употребуваат таа фраза пазарна економија. Пазарна економија во вакви држави, кај што се прават многу мутни работи, се сведува на дефиницијата двајца газди на маркети седнуваат на маса и се договараат како да го плячкаат народот. Тоа е дефиниција за пазарна економија во нашиот случај, поврзано со скапотијата на прехранбените производи. Но тој бојкот во петок, значи, пак ќе повторам, апел до сите луѓе, сите граѓани, без разлика колку им е длабок џебот, да покажат солидарност. Така, само со таква сплотена солидарна акција може да има ефект овој бојкот. А не 50-500 души да не влеземе у маркету петок, да ги оставиме без нашите
пари, тие маркети кај што обично влагаме, а други 500 души кои што ги заболе патка за колективот, за заедницата, кои што се мислат дека само на нивниот гъс треба да им е добро и треба да ми е топло, да не ги занима за другите, ако други 500 души влезат и накупат храна за наредни месец дена. Значи тоа нема никаков ефект. Еднаш за една работа покажете солидарност. Кога немате веќе осет за други работи, поврзани со вашиот идентитет, зборам на кои што ова треба да се однесува нормално, не на сите, меѓу вас има и многу разумни луѓе, фала Богу. Ако веќе баш ве заболе за вашиот идентитет и за тоа што вас ве понижуваат во соседството, а вие им одите тамо на кафиња да им пиете и да им шопингувате по бутици, тоа е ваш проблем. Ја можам еднаш да ви кажам и толку. Не се осеќате доволно достоинствени, ве заболе што некој ви гази по родот, по идентитетот, тоа е ваш проблем, проблем на вашето воспитување, проблем на вашето незнаење за вашето потекло. За потеклото на вашиот народ. Не е важно. Но ова е втора работа, кој што и тоа како утре може да се рефлектира на вас. Затоа апелирам, покажете солидарност без разлика колку ви е длабок джебот. Бойкотирајте ги во петок маркетите. Тие говеда кои што се доаѓаат, газдите на тие маркети кои што се договараат меѓу себе да не плячкаат. Со тоа што ќе ги бойкотирате, ќе им покажеме, ќе им кажеме дека не сме толку глупави. И вајда ќе ја сватат пораката. И тоа не значи, зборам сега за сите, дека ако бойкотираме во петок производи во маркети, дека у четврток треба да влезат во истите тие маркети и да го натанкаат багажникот на колана за наредни месец дена да имаат за јадење. Не. Тоа подразбира да не влезете воопшто во маркетите. Дури ја би го проширил овој бойкот на недела дена. Недела дена секој од нас може да издржи да јаде, шо знам, варен компир и не знам што, и салати, и мамо и тамо, мада и на пазар се исти цени, така. Но, ќе почнеме со маркетите, ова е порака ќе биде до сите, оти тие ги диктираат практично цените. И така сите ќе ја сватат пораката. Пак нека продаваат после скапо. Па нека ги надркаваат цените до безсвест. И добро е да почнеме да бойкотираме, затоа што веќе во други држави во регионот на Балканот веќе имаше такви бойкоти. Значи неоддржливо, неиздржливо е веќе за луѓето. И мора тоа некој да им го каже. И еве уште еден апел до владата, до премиерот. Седнете во владата, договорете се како да им ебете мајката, да бидам многу директен на овие прекупци, на овие трговци, на овие лопови. Како да им ебете мајката? Заслужуваат да им се ебе мајката системски, за да им ја зауздате таа алчност. Па не може више вака, људи. Не може више вака. Секој човек на улица што го сретне, што ќе седне, шова. Прва, меѓу првите работи, теми што ги отворе, шо е, вика, со скапотија. Значи, стварно вака, како да ви кажам. Шо е, вика, ова, нон-стоп цени растат. Па до каде тоа може да дојде ако некој не дојде, онака баш и не пресече. Джак! Нема више. Најдете начин. Државата има секогаш алатки, средства да им ебе мајката. И баш така. Не со фино. Пробавте со фино, пробавте со разум. Ова на премиерот му се обраќам колку ќе го гледа. Пробавте со разум да им објасните. Лоповите не разбираат. Сечете ги тогаш. Малце народов треба да се релаксира, да се олабави. Па кај тргна тоа, бе?
Па јас со милион луѓе имам праено муабет што идат, доаѓаат, живеат у странство, у Швајцарија, у Германија. Абе, вика, најскапо е тука у маркет кој ќе влезеш. Бе, најскапо е, вика, тука. Па како е тоа, људи, можно? Како е можно? Да не зборам муабетите од типот што ги правиме муабетите 30 кусур години, Македонија, аграрната лепотица. Цело факинг лето јадеме патлиџани од Шпанија, лубеници од Бразил, од пичке си материне. Едно време на почеток, тамо пред да почне лето, 800 денари кило беше лубеница, бе. Абе, смешно е ова. Порано ги жалевме, ги плачевме луѓе кои смиделе у други држави, која видовме, која гледавме, имаше такви држави, ние која се прелеваше кај нас. Па кој идевме у други држави се чудевме, и купуе патлиџан на парче. Дај ми еден патлиџан, дај ми две патлиџанчиња, дај ми еден лимун, дај ми шо знам една цигара, 5 цигари, дај ми, све на парче беше. И ние викавме, леле, или ќе отидевме на друго место, ги гледаш патлиџани плаќаат 2 евра, 3 евра, зборам пред 20 години, кај нас 30 денари патлиџанот у тоа време. Леле, викам, човече, барем цел живот салати, нема да имаме проблем. Кога ќе влезеш у кафана, кај Злате, покоен, лесна му земја, кој ќе ти ја шопска беше 60 денара, кој ќе ти ја натанкаше толкава со тоа купола сирење. Абе, како да ти кажам, не си можел, како, за 600-700 денари двајца сме се претупануеле у кафана, бе. Ифтино беше храната, аграрна лепотица, нели, од тука, патлиџан, краставици, зеленчук, меленчук, овошје. Шо е ова, бе? Толку околу тие работи, мислам дека ја примија пораката тие што треба да ја примат. Значи со крадачи не можеш фино. Тие се крадачи. И им кажавте убаво пред Нова година. Премиере. Ова, имате рок толку и толку. Не бе, ги покачија цените. Дај покажете им дека треба да го исполнат тоа што се очекува од нив. За корист и во име на народот, на граѓаните на Република Македонија. Тоа е една работа. Втора работа. Па се актуализира, гледам, тоа. Промена на устав, влегување на бугарите уставот. Ротквици стругани. Тоа е ставот на македонскиот народ. Ја мислам дека повеќето македонци мислат вака ја како што мислам. Зошо ротквици стругани? Проста причина. Не те признаваат како народ. И не само што не те признаваат како самостоен, како народ со национална самосвест. Туку сакаат да те направат, да го направат тој народ нешто што не е. Да ги направат бугари на сила. Значи, еднаш сум им рекол на бугарите, се им кажувам втор пут. Читајте me from my lips. Од мојве устни сензуални читајте. Од македонец бугар не бива. Не бива, бе. И колку побрзо ја го сватите ова, го утувите у тоа вашите глави, толку ќе ви биде полесно и толку побрзо можеби ќе влеземе у некој диалог утре за утре, на рамноправна основа. Ако више треба да разговараме за одредени работи, не зборам за идентитетот, ако више треба, сакам да кажам во смисла на соседски односи, да бидеме у добри односи, културни и така натаму и така натаму. А за идентитетот не. Нема што да правиме муабет за идентитетот со вас. Никој не може никому да му каже што да мисли, како се чувствува и каде припаѓа. Никој.
основно човеково право. Зошто Европската унија им дозволува на бугарите да бараат, тоест на некој соседен народ да му ги кршат основните човекови права? Тоа го знаат Европска унија. Нашите пријатели од Европската унија. И да ви кажам една работа, го слушам Таравари, вика Мицковски ќе подпишал наводно влез на бугарите во уставот, само барале пролонгирање на тоа рокот што ни го дала Европската унија. Трет мрце да не навлегувам у тие ситници, но као Таравари вика спремен е, вика, да подпише, само чека гаранции. Прво, види Таравари, ти па од кај знаеш колку е спремен премиерот да подпише тоа под број 1? Значи сигурно не сте толку блиски да дојде да ти каже да, спремен сум наискрено да подпишам. Тоа е една работа. Втора работа. Рече Таравари, вика спремен да подпише, само чекал да му дадат гаранции. Ја верувам дека Мицковски тоа го кажал, како се вика она, како флоскула, фраза за купување време, за излез. Затоа што ја мислам дека ни Мицковски и никој друг во државата, ниту еден македонец, не верува дека било кој од ЕУ, особено не бугарите, ќе ни дадат гаранции дека влезот на бугарите во уставот ќе биде единствениот услов за нашиот прием во ЕУ. Не можеш да бараш поштење од курва и од лопов, пак ќе кажам. Не можеш. Глупо е да бараш. Гаранции ќе ни дадат. Ќе ни дадат курот на магарето, ќе ни го дадат. Така да само глупав човек може да верува дека некој ќе ни даде гаранции, па дури и да ни ги даде. Мислите дека некој ќе се држи утре до тие гаранции, дека ќе имаат некоја вредност на хартија ако ти ги дадат, еве ти гаранција. Ќе биде истото како телевизор кога купуваш у нашиве исто шугави салони за бела техника. Ти пишува 3 години гаранција, како поминува третата година, следниот ден од кој ти помине гаранцијата, рика, дали бил телевизор, микробранова, фрижидер, шпорет. Абе следниот ден рика. Го нема, не постои више. И идеш ко попче си купуваш друг. Истото тоа гаранции се и со ЕУ, со бугариве, со нашиот прием во ЕУ. Тоа ќе бидат само лажги без опашки. Гаранции кои што ќе завршат следниот ден од кога ќе направиме глупости кои ќе ги примеме бугарите уставот. Или кои ќе направиме, например, ако направиме некоја уште поголема глупост. Следниот ден сите гаранции ќе престанат. Така што мислам дека ВМРО ДПМН до сега многу работи ги тера добро, без разлика што зборат неговите непријатели и овие лингури опозицијски предавнички. ВМРО добро си ја тера работата, само ги молам и пак апелирам, како што ги им апелирам и кога ќе се сретнам случајно со некој од нив некаде низ град. Ке имате секогаш мојата најголема поддршка, најцврста, само немојте да го повторите, да ја направите онаа глупост што ја правеа социјалдемократите. Попуштање на тема идентитет, македонски народ, самостојност, национална самосвест, суверенитет, национални интереси, попуштање нема. Не можат они да не избришат сами ако не се избришам. Што ќе ни направат? Ќе не окупираат, ќе влезат со војска? Не можат. Ќе не стават у логори? Не можат. Зошто тогаш да им одиме по газот? Зашто? За кикирики? Гледајте ја големата слика, слушајте го народот што сака, како што бара, што го боли, од што страда, како што ова сега случај со цените, со високите цени на прехранбените производи. Излезете му во пресед. На крајот на криштата,
Тој народ со радост ве донесе на власт пред неколку месеци. Со радост. Затоа што довде им дојдаа предавници на Социјалдемократскиот сојуз. Не довде, довде. Затоа играјте малци за народот. Играјте малци. А народот сака да гледа убај дриблинзи, гол со глава, гол со пета. Сака да гледа. И да Джукилине одма од опозиција ќе го наречат популизам. Ве заболе патка како ќе го наречат. Слушајте го народот. Оти е многу мудро кога го слушаш народот на улица што збори. Многу е корисно. Така и тогаш знаев уште 2 години, 3 години пред да дое ВМРО на власт, јас зборев веќе по телевизија, ако добро се сеќавате, дека СДС ќе изгубат наследните избори. Катастрофално дека ќе бидат поразени. Што мислите дека сум ја видовит? Не велуе. Ама само имам способност, професионална деформација дека сум глумец, да слушам фон на околина, на публика да следам ја, колку и да зборам на сцена, јас следам публиката, колку ме прати, колку ме слуша, уште колку секунди се наоѓа до оргазам, тоест до аплауз, до реакција, до ова, до она. Така знам кога завршува една власт, кога ги прави ние завршни грешки со кои што си го заковува овој капакот на сандукот, како што си го закова овие. Затоа велам, не се вообразуете, тргнете со таа ароганција, власта секогаш носи доза на ароганција, шом си на власт секогаш ти си барем 2 прста одвоено тлото, не газиш на земја, имајте го тоа секогаш во предвид, поготоа од луѓе вака што ве потсетуваат на тоа. Кога ќе престанете да газите на земја, да можете пак да се вратите барем на прсти да стоите. Оти власт е афродизијак најголем. Нема поголем афродизијак од власта. И тоа, памет у глава, дечки, петок, никој од вас немојте да не ве, што викаат стариве, да не ве колнам, значи нема влегување во маркети, нека цркнат, нека останат празни еден ден. Никој ништо нека не им купи. За вас се борите, колку и да ви е длабок джебот, за вашите деца се борите утре. На крајот на краиштата, со ова им покажувате на говедата, на лоповите, дека не сте глупи. Дека не сте стока да ве лажат, да ве крадат секој ден, месеци, години наназад. И да го правдаат тоа со инфлација, пазарна економија, набием вам га уста и за инфлација и за пазарна економија. Ај се одам дијазепам да земам, се изнервирав.